Обемен дневен ред со вкупно 32 точки се најдоа на четвртата седница на Советот на општина Кочани. Советниците ги разгледаа и ги усвоија критериумите за распределба на блок дотации на општинските основни и средни училишта за 2022 година, предлог финансиските планови за основните и средните училишта, предлог финансискиот план за јавната општинска установа Библиотека Искра Кочани, предлог локален акциски план за еднакви можности на жените и мажите за 2022 година, предлог план за изменување на планот на програми за развој на општина Кочани за периодот 2021-2023 година. Советниците разгледаа предлог програмата за остварување на социјална, детска и здравствена заштита на општина Кочани за 2022 година. Меѓу другите точки се најде и предлог програмата за активности на општина Кочани во областа на заштита на животната средина во 2022 година и предлог програмата за информатичка и комуникациска технологија на општина Кочани. Неколку точки од дневниот ред беа поместени за наредната седница, која ќе се одржи на 29 декември.